Премиерот Мицкоски беше остар во својот говор во делот каде што му се обрати на претседателот на Алијанса за Албанците Арбен Таравари. Рече дека Таравари решил да биде маша на ДУИ и да ги одржува во политички живот оние за кои лично тој зборувал најлоши работи. Со среќа нека му е на Таравари, тој го одбра својот пат. Никој никому не може да направи толкава штета, како што човек може сам на себе си да си направи. Тоа имам нему и на сличните нему да им ги препорачам. Ќе дојде денот кога пак ќе се сретнеме, дали преку ВРЕН или во други комбинации. Ќе се обиде повторно, го знам, чувствувам тоа, да најде начин да влезе повторно во коалиција со нас. Но едвај го чекам тој ден. Мицкоски исто така најави големи промени во владата, додавајќи дека тие ќе започнат на крајот од оваа година, најдоцна на почетокот на следната. Како претседател на владата, секоја забеганост ќе ги разрешам. Сите оние кои ќе не посрамотат како структура и како луѓе. Примерот за промени мора да го дадеме ние. И од секој од нас зависи како и со каков интензитет ќе се случуваат промените. Затоа денес одовде најавувам дека веднаш после редовниот конгрес кој што ќе се одржи на крајот од оваа година, најдоцна почетокот на следната година, ќе има големи промени во партијата и во владата. Таравари во текот на денот реагираше на Фејсбук. Тој кратко напиша: „Вистинската власт е народот. Се гледаме во октомври, а тоа е скоро, многу скоро.“ Според партиските анкети, прелиминарните кандидати имаат убедливо водство над опозициските. Па Мицкоски најави огромна победа на изборите и дебакл на опозициската СДСМ и додаде дека тој очекува политичко пензионирање на Ахмети.